Се грижиме за топол дом е акцијата која ќе се спроведува со поддршка од Министерството за труд и социјална политика во соработка со општините и Црвениот крст на Република Македонија. Акцијата е наменета за лицата кои се евидентирани во системот на социјална заштита преку ЗО центрите за социјална работа во Република Македонија, односно остваруваат одредени права согласно со Законот за социјална заштита. Целта на акцијата е помош и поддршка на социјално загрозените семејства, на кои ќе им бидат донирани функционални и употребливи работи, како покуćнина, мебел, електрични апарати, велосипеди и друго. Семејствата кои ќе примат одредена донација нема да можат да бидат услужени со иста таква во наредните 3 години. Акцијата ќе се одвива според принципот кој прв ќе се јави, тој прв ќе биде услужен. Сите граѓани кои би сакале да донираат на социјално загрозени семејства можат да се јават на бесплатниот број 0800 55 800 и на имейл адресата donacija@mtsp.gov.mk, која е креирана за проектот. Ќе можат да доставуваат и слики или лично во просториите на Црвениот крст да донираат и придонесат за успешно реализирање на акцијата. Донирајте или побарајте донација. Вашата хуманост за некого голема радост. Се грижиме за топол дом. Хуманитарна акција на Министерството за труд и социјална политика.